Членовите на Здружението Пчела од Куманово го пуштија во употреба пчелниот парк кој се наоѓа на градскиот кеј. Паркот е во рамки на проектот Здрава животна средина за сегашните и идни генерации, кој Здружението го реализира во соработка со Општина Куманово, Средното стручно училиште Киро Бурнас и јавното претпријатие Чистота и зеленило. Целта е да се крене јавната свест за важноста на пчелата и улогата која што таа ја има за животната средина. Во паркот веќе се поставени паноа во форма на саќе со постери за климатските промени и медоносни растенија. Зашто токму пчелата ја зедовме, нели, овдека како центар на внимание? Заради тоа што пчелата е индикатор за здрава животна средина. Значи, таму каде што е присутна пчела, таму имаме и здрава животна средина. Така да, овдека во овој парк насадивме, покрај овие медоносни грмушки, кои што сега во оваа фенофаза не се, нели, представителни, тие цветаат повеќето во нив во пролет, некои во есен. И направивме овдека повеќе натписи, пораки за значење на пчела, значење на опрашувачите, значи не само на пчелата, и другите опрашувачи, затоа направивме и хотел за инсекти, да може да ги прибереме тие диви инсекти кои што се исто така добри опрашувачи, но на прво место секако дека е пчелата. Каде што можат младите луѓе, неедуцираните луѓе да прочитаат, да видат за значење на пчела, за значење на опрашувањето и за биодиверзитетот. Проектот кој е посветен на животната средина, Здружението Пчела го реализира 9 месеци. Правевме, значи, во есен, зависно од, нели, пошто мора да засадиме одредени култури, одредени растенија, во есен направивме засадување на медоносни и поленоносни грмушки, дрва, овие зачински растенија. Ова засадување го направивме и во овдека, во овој парк, и во средното училиште Киро Бурнас, и делевме одредени семиња за медоносни траки во пчеларници на самите пчелари, да си ги збогатат и да си ги разубават нивните пчеларници, како и медоносни дрвја и овие зачински и медоносни растенија. Проектот Здрава животна средина за сегашните и за идните генерации е поддржан од Цивика Мобилитас.